Комисијата за заразни болести, во која во моментов претседавам, е стручно советодавно тело на министерот за здравство. Не сме поврзани со влада, со кое било друго министерство или не сме поврзани со која било политичка партија. Ова го истакна на вчерашната пресконференција претседателот на Комисијата за заразни болести, Жарко Караџовски, по дискусија помеѓу него и новинарите, кои побараа поконкретен однос од неговата страна. Ние му кажуваме на министерот Венко Филипче кое е нашето стручно размислување за одредени проблеми кои што се јавуваат во државата. Министерот има опција А, да не не тангира воопшто и да рече: „Дечки, вашето мислење го примив к знању, ама ја на влада ќе кажам нешто сосема трето.“ Второ, односно кризниот главен кризен штаб може секоја наша одлука да ја преиначи или дополни. Во контекст на тоа посочи дека како што за одлуките на Уставниот суд не се коментира, така и ќе каже дека за одлуките на главниот кризен штаб и на владата не се коментира. Ние не сме владини луѓе. Ние сме професионалци од областа. Јас сум 27 години професионалец во 13 министерски влади што биле претходно. На прашањето дали чувствува одговорност за порастот на бројот на заболени од ковид-19, рече дека не убил некого па за да чувствува одговорност. Сум давал стручно мислење за одредени проблеми во државата. Одговорност се случува оној момент кога некој ќе направи кривично дело. Мојот став бил секогаш стручен, издржан, епидемиолошки, а кој се сеќава на мојата последна изјава, мојата идеологија е епидемиологија. И во владите на ВМРО-ДПМНЕ сум бил член на оваа комисија, и во владите на СДС, и во владите кога верувам дека вие сте биле студентка уште, во 993-та, четврта, се извинувам, не ви ја знам староста. Ама пред 27 години сигурно сте биле основна школа, претпоставувам. Тогаш јас сум се борел со два-триесет епидемии, при што ланската година ме констатиравте кога зборував 19 пати на телевизија за морбилите. Зошто тогаш не рековте дали имам обврска или некаква морална, ба не речам и стручна одговорност, која промовирав вакцинација, дека само со вакцинација ќе можеме да го победиме морбили вирусот? Зошто после 19 мои изјави во кои што бев сатанизиран од антивакси кампања или сатанизиран што тоа предлагам, после 55.000 вакцини дадени во државава, дали имаме сега морбили? Претседателот Караџовски рече дека ги победивме морбилите и додаде дека ниту тогаш чувствувал одговорност што испаднал 19 пати на телевизија, ниту пак денес чувствувал каква било одговорност. Све што работам, работам во интерес на државата. А тоа колку пати не сум ручал, вечерал или дошол дома, тоа јас знам. Значи, ве молам, ова е оној некоректен однос кога некој некого ќе обвинува за дело што го нема направено. Значи, кога ќе ме прашате дали чувствувам одговорност, обратното прашање не би знаел како ја да го поставам, дали не чувствувам одговорност. Караџовски рече дека не го знае мотивот за тоа што го чита во медиумите, дека ќе собираат потписи за негово сменување. Па Венко може утре сабајле министерот да ме смени. Никогаш не сум добил скршена пара во 27 години, колку што сум бил член на комисијата, а посебно сега во овој момент кога сите работиме гратис и кога работиме од алтруизам и чувство да ѝ помогнеме на државата.